Happy Sabbath to everyone. Саботен благослов на сите вас. I'm glad that we are together in this Sabbath, in the beginning of it. Мило ми е што сме заедно собрани на почетокот на саботниот ден. And before entering into our study, Пред да влеземе во нашето вечерашно проучување, I want that all of us to remember what Sabbath means. би сакал сите заедно да се потсетиме што значи саботата. And I will start speaking about my experience with the Seventh-day Adventist Church. И би започнал со моето лично искуство во христијанската адвентистичка црква. I know the church since I was a child. Јас ја познавам оваа црква откако, од детски години. Some of my relatives were Adventists. Некои од моите роднини беа адвентисти. And since then, when I was a child, I knew that they are keeping the Sabbath. И знаев уште од дете дека тие ја празнуваат саботата. And as the years were passing and I grew up, И како што минува годините и јас растев, I began to be interested in God's Word, почнав да се интересирам за Божјото Слово and I accepted the Sabbath as a 7-day rest for God. и ја прифатив лично и јас саботата како седми ден, како одмор даден од Бога. But when the Adventists were teaching me about the Sabbath, Но адвентистите кои што ме поучуваа во врска со саботата, they said to me that the Sabbath is the 7th day of the week that the Lord commanded to be kept holy. ми велеа дека саботата е седмиот ден од седмицата, кој што Господ заповедал да го држиме свет. And from Friday evening when the sun is going down till Saturday when the sunset is going down is the Sabbath, and I do not have to do any work in this day. И дека саботата трае од зајдисунце во петок, па се до следното зајдисунце во сабота навечер, и во тој период дека не треба да работам никаква работа. I understood that everything must be prepared before. The food, the dresses. Исто така, бев поучен дека се треба да биде подготвено однапред, например храната, облеката. But as the time passed on, но како што минуваше времето, I saw that in the church that teach me these things, забележав во црквата која што ме поучуваше за сите овие работи, in Romania and in other countries from Europe, како во Романија, така и во други европски земји, the Sabbath is not kept as I was taught that must be kept. Забележав дека саботата не се држи баш така како што бев поучен дека треба да се држи. Because people are cooking in Sabbath or preparing the coffee in Sabbath at the church. Затоа што луѓето и готвеа во сабота и подготвува разни други јадења во саботниот ден. If at the TV is a very important football, ако во сабота се случеше да има некој многу важен фудбалски натпревар, например, they can do it, is not a problem. Тие ќе го гледа, не беше никаков проблем. And I started to ask myself what the Sabbath is if even the Adventists don't keep the Sabbath. И почнав да се прашувам што представува саботата, штом и самите адвентисти не ја држат саботата како што треба. Because if we are saying that we are keeping the Sabbath and we are doing exactly what the Bible is commanding us to do, бидејќи ако велиме дека треба да ја празнуваме саботата, онака како што Библијата вели дека треба, we can say that we are not keeping the Sabbath. Би требало да кажеме дека не ја празнуваме саботата, не ја држиме саботата. And I discovered that the Sabbath is not what I was taught about it. И открив дека саботата не е тоа што бев поучен во врска со неа. What I have understood from the Bible that the Sabbath is. Што разбрав од Библијата за тоа што представува саботата?
Ezekiel is saying that the Sabbath is the sign Пророкот Езекијел вели дека саботата е знак of those who are saints. на оние кои што се посветени. Do you remember? Се сеќавате на тоа? You can read, for example, Ezekiel chapter 20, verse 20. Може да читате, например, во Езекијел 20 глава, 20 стих, 20-20. Езекијел 20 глава, 20 стих. Празнувајте ги моите саботи, за да бидат знак меѓу мене и вас, па да знаете дека јас сум Господ вашиот Бог. The same verse 12. Претходно 12 стих вели: Им ги дадов исто така и моите саботи, за да бидат знак меѓу мене и нив, па да знаат дека јас сум Господ што ги посветува. And seeing these two verses, I understood that the day of the Sabbath is connected with holiness. И само од овие два стиха разбрав дека саботниот ден е некако поврзан со светоста. And holiness is not my work unto perfection, А светоста не е мое дело за совршенство, is God's work in me and with me. туку дека светоста представува Божјото дело во мене и со мене. And if we are thinking to the moment when the Sabbath was given to Adam and Eve, Ако размислуваме за времето кога саботата им била дадена на Адама и Ева, we understand that God gave to them showing the end of creation. треба да разбереме дека оно што Бог им го дал представувало завршетокот на создавањето. So, when God finished his work in creating the earth and the man and his woman, Значи, кога Господ го завршил своето дело на создавање, создавајќи го и човекот и жената, потоа, when it was everything perfect, кога се било совршено, создадено, he presented to the pair from Eden the Sabbath. на брачната двојка од Едем, Господ им ја представил саботата. So in the beginning, the Sabbath was connected with creation. Значи, на почетокот саботата била поврзана со создавањето. Now, looking to Ezekiel, if the Sabbath is connected with holiness, God's work in us, Сега, според зборовите од Езекијел, ако саботата е поврзана со светоста, што значи Божјото дело во нас, this means that the Sabbath is connected with recreation. тогаш тоа значи дека саботата има врска со повторно создавање, со ново создавањето. And all those who are not agreed to be sanctified by God, И сите оние кои што не дозволуваат да бидат посветени од Бога, to be made perfect in all points, да бидат усовршени во се, have no reason to say that they must and they keep the Sabbath. немаат никаква причина да велат дека треба да ја држат саботата. Do you understood me? Дали ме разбравте? It is not necessary for us to keep the Sabbath if we do not agree with God's requirements in regard to perfection of character perfection. Значи, нема никаква потреба да ја држиме саботата, ако не се согласуваме со Божите барања за совршенство на карактерот. Because after God's mind, his thinking, the Sabbath is the sign that he is sanctifying the people. Затоа што според Божјата промисла, саботата представува знак за тоа дека тој ги посветува луѓето, го посветува народот. And if an unbeliever reads the Bible and reads from Ezekiel chapter 20,
И ако некој неверник, например, случајно ја чита Библијата во Езекијел 20 глава, he will understand that all those who are keeping the Sabbath тој ќе разбере дека сите оние кои што ја празнуваат саботата, must also be must be saints. Треба да бидат, сите тие треба да бидат посветени. And they wait for them to be saints. И тие очекуваат да видат светост, да ги видат тие луѓе посветени. This means that whenever we come to the church Тоа значи дека секогаш кога доаѓаме во црква, in Sabbath, во саботен ден, we are telling to them that we are agree that God work in us perfection. Е исто како да им сведочиме на луѓето, со тоа што доаѓаме во сабота во црква, им сведочиме на луѓето дека се согласуваме, дека Бог нас не посветува или работи во нас за да не усоврши, да станеме совршени. So, always keep in mind that the Sabbath is the sign that God is working in us perfection of character. Значи секогаш имајте на ум дека саботата е знак дека Господ работи или делува во нас на усовршување на карактерот. And now I want to continue where we have stopped last evening. И сега би сакал да продолжам таму каде што застанавме минатата вечер. I will remember to you there was a quote written in one unpublished manuscript by G.B. Starr. Значи, за подсетување, прочитавме еден цитат од еден необјавен ракопис, кој што бил напишан од G.B. Starr, in which he declared that Sister White told him that at Minneapolis in 1888, во кој што ракопис тој тврдел дека сестра Вајт му рекла дека на Генерална конференција во Минеаполис 1888 година start the latter rain and the loud cry of the third angel message. Започнал да се излева позниот дожд и со тоа започнал гласниот вик на третиот ангел. But now we are facing one problem. Но сега се соочуваме со еден проблем. I want you to identify it. Би сакал вие да може да го идентификувате, да го препознаете тој проблем. So the message of the latter rain, the coming of the latter rain, outpouring of the latter rain, and the message of the loud cry. Значи пораката за позниот дожд, излевањето на позниот дожд и пораката за гласниот вик started at Minneapolis in October-November 1888. Започнала во Минеаполис во октомври и ноември 1888 година. During the time of the General Conference session. За време на тогашното заседание на Генералната конференција. So, this starts in the Seventh-day Adventist Church. Значи сето тоа започнало во црквата на адвентистите на седмиот ден. So both the latter rain and the loud cry started and were presented to Adventists. Значи и позниот дожд и гласниот вик започнале првпат во адвентистичката црква, односно им биле презентирани на адвентистите. Do you identify the problem? Дали сега може да го препознаете проблемот? Каков проблем постои во сето ова? It is something which is not okay as expected. Значи има нешто што не е во ред, како што би требало да се очекува од сето ова. Дали има проблем во сето ова? Позниот дожд и гласниот вик започнале во адвентистичката црква пред 130 години. Дали е проблематична оваа изјава? There's lots of time. Okay. It's a big problem. Let's read and you will understand the problem. Ајде да прочитаме нешто во врска со препознавањето, со разбирањето на проблемот како It's a проблем. quote from one pastor named Colcord in the Home Missionary, January 1893. Се работи за еден цитат од еден известен пастор Колкорд
во списанието Home Missionary од јануари 1893 година. Read only the question. Само прашањето. Зошто гласниот вик започна со дело за нас, а не со дело од нас? Now, looking to this question, do you understand the problem? Ако го погледнете само ова прашање, дали го разбирате проблемот? The loud cry began in the Seventh-day Adventist Church as a work for the church instead to be a work of the church for the other people. Значи, делото на гласниот вик, или гласниот вик, започнал во Адвентистичката црква, како дело за самата црква, за самите адвентисти, а не како нивно дело за луѓето од светот. He is trying to give us the answer and we must read what he is saying. И овој пастор се обидува да одговори на тоа прашање и за тоа треба да прочитаме што тој вели понатаму. Зошто започна со откровение за Христовата праведност, Откупителот кој простува гревови помеѓу нас, како што тоа го цитира сестра Вајт во ревју списанието од 22 ноември 1892 година, а не со повик од нас до светот за падот на Вавилон. Одговорот на овие прашања може да ве заинтересира, но тој е лесен. Господ види дека на самите нас ни треба спремност пред да бидеме подготвени да ја вршиме работата која ни ја доверил. Тој видел дека потребно е да научиме што е Евангелието, Божја сила за спасение, пред да можеме да го проповедаме вечното Евангелие во сила и демонстрација на духот на другите. И да знаеме и да можеме да кажеме од лично искуство што е тоа што црквите го изгубиле, пред да можеме да му кажеме на светот за причината за нивниот пад. So if you remember, the angel of Revelation 18 comes and gives power and light to the message of the third angel. Ако се сеќаваме од минатата сабота, ангелот од Откровение 18 глава доаѓа за да го засили третиот ангел, да му даде сила на пораката на третиот ангел. But the message of the angel of Revelation 18 is almost identical with the second angel from Revelation 14. Но сепак пораката на ангелот од 18 глава е скоро идентична со пораката на вториот ангел од 14 глава. Both angel, the second one from Revelation 14 and the angel of Revelation 18 are speaking about the fall of Babylon. Затоа што двата ангела, и вториот ангел од 14 глава и ангелот од 18 глава зборуваат за падот на Вавилон. Why the message of the loud cry started in the Seventh-day Adventist Church? Тогаш, зошто пораката на гласниот вик започнал во Адвентичката црква? Because before going to the world in Babylon to tell them why Babylon is fallen, затоа што пред да се отиде во светот, значи пред да отидеме во Вавилон и да им кажуваме на луѓето зошто Вавилон паднал, before this we must know from our personal experience what righteousness by faith means, because Babylon also is preaching a righteousness by faith message. Затоа што пред сето тоа, ние треба и од наше лично искуство да разбереме што значи оправдување со вера, затоа што и Вавилон си проповеда некоја порака која што ја нарекува оправдание со вера. So this message was sent by God to the Seventh-day Adventist Church to teach them something. Значи, оваа порака била испратена од Бога до Адвентичката црква за да истата биде поучена во ова нешто. And to help the church to give the message to the world. И да ја помогне на црквата, да ја оспособи да може истата таа порака
да ја пренесе до светот. The same necessity we have today. Ние имаме истата потреба денес. Because we are not prepared to give this message to the world. Затоа што ние и денес не сме подготвени оваа порака да му ја однесеме на светот. Now, I want you to pay attention to a sermon that was preached in 1893 at the General Conference session by A.T. Jones. Сега би сакал да обратиме внимание на една проповед која што ја одржал A.T. Jones на заседанието на Генерална конференција 1893 година. He is speaking about a letter that he received it from G.B. Starr, who was in Australia. Тој зборува за писмо кое што го примил од овој брат G.B. Starr, кој што бил во Австралија. And he wants to read some things from that letter. И тој сакал да презентира некои работи од тоа писмо. Look what G.B. Starr is saying and A.T. Jones is quoting with read. Еве да видиме што напишал G.B. Starr во тоа писмо, а што Jones цитирал истото тоа од писмото на во својата проповед на Генерална конференција 1893 година. Сестра Вајд вели дека ние се наоѓаме во времето на позниот дожд, се од средбите во Минеаполис. Okay? So, G.B. Starr is writing to Jones and he's saying to him that Sister Y, who was with him in Australia, says that since Minneapolis we are in the time of the latter rain. Значи, G.B. Starr му пишува на Jones, кој Стар се наоѓа во Австралија, каде што Елена Вајд се наоѓала тогаш, и му пишува во писмото и му вели на Jones дека сестра Вајд вели дека ние се наоѓаме во времето на позниот дожд уште од Минеаполис навака, значи 5 години веќе наназад. Jones agrees with what G.B. Starr is saying and is preaching about this at the General Conference session. Самиот Jones се согласува со тоа што Елена Вајд го тврди и го зборува на браќата во Австралија и го проповеда истото на заседанието на Генерална конференција во Америка. This was happening in February 1893. Ова се случува во февруари 1893 година. Ellen White was in Australia, the General Conference was in America. Значи Елена Вајд тогаш била во Австралија, Генерална конференција си била во Америка. But always Ellen White was sending letters to America and those in America were sending letters to her. Но за време на целиот нејзин престој во Австралија, таа испраќала често многу писма од Австралија до Америка, а и мнозина од Америка и праќале писма адресирани до неа во Австралија. The brothers from America prepared the General Conference daily bulletins. Браќата од Америка ги подготвувале сите дневни билтени во врска со заседанието на Генерална конференција And sent them to Ellen White. И ги праќале по пошта на Елена Вајд. When she received the bulletins of the General Conference and read the sermons that were preached there, кога Елена Вајд ги примала овие билтени, овие дневни извештаи за се што се случувало на Генерална конференција во Америка, she said, таа изјавила, we found a rich feast in reading the bulletin. Таа вели дека откривме една богата гозба, се мисли духовна, во читањето на овие билтени. So she's not writing against G.B. Starr and Jones. Значи таа не зборува, не пишува ништо против G.B. Starr или Jones, saying that we are not living now in the time of the latter rain. Да ги коригира дека не живееме сега во времето на позниот дожд. But she agrees with what these two pastors are saying. Туку таа се согласува со она што го велат овие двајца проповедници. And she was very happy reading the General Conference sermons. И била многу усрекна и радосна кога ги читала овие извештаи за сите проповеди што се држале на заседанието на Генерална конференција во Америка. So it is clear, or must be clear for every one of us, that the fourth angel of Revelation, Значи треба да ни биде јасно секому од нас дека четвртиот ангел од Откровение,
meaning the latter rain and the loud cry, односно позниот дожд и гласниот вик, were manifested in the Seventh-day Adventist Church starting with 1888. се манифестирале првпат во Адвентичката црква почнувајќи од 1888 година. But from some reason, this plan of God to finalize, to end the Earth's history was stopped. Но од некоја причина овој Божји план да ја заврши историјата на овој свет и со тоа своето дело, I want you од to некоја причина овој Божји план бил осуетен или спречен. I want you to see now what two General Conference presidents were saying about what's happened. Сега би сакал да видиме што тврделе двајца председатели на Генерална конференција во врска со тие настани, што тогаш се случувале. So George Irwin, General Conference president in 1912. Едниот е Джордж Ирвин, тој е Батлер всушност. Тогашниот председател на Генерална конференција. Еве што тој изјавил во врска со настаните од тоа време. Ако проповедањето на праведноста преку вера, како посебна вест во оваа деноминација представуваше почеток на гласниот вик и на светлината на ангелот, чија што слава ќе ја исполни целата земја, тогаш очигледно дека Бог немаше намера оваа вест да биде запрена пред целата земја да биде осветлена со Божјата слава. Дека веста не беше замислена како таква е евидентно од следните цитати на Божјата слугинка. Црквите се млаки, науката за праведност преку вера е заборавена од мнозина кои исповедаат дека веруваат во третата ангелска вест. Убеден сум дека дојдено е време за веста за праведност преку вера да стане повторно истакната вест во оваа деноминација. So we have one General Conference president who's agree with the fact that the loud cry was started to be heard. Значи имаме барем еден тогашен председател на Генерална конференција кој што и тој се согласил дека гласниот вик бил започнат во тоа време. Now he's writing this in 1912. Ова негова изјава била напишана во 1912 година. In 1924, подоцна во 1924 година, the General Conference Committee commissioned A.G. Daniels to write a book about righteousness by faith. Одборот на Генерална конференција му наложила на Артур Даниелс, еден исто така председател на Генерална конференција од тоа време, да напише книга во врска со оправдувањето со вера. He started to study Ellen White's writings about the subject. Тој почнал да ги проучува сите списи на Елена Вајт во врска со таа тема. And in 1926 he published a book entitled Christ Our Righteousness. И во 1926 година тој објавил книга насловена како Христос наша праведност. So it's very important to remember the year 1926. Мошто е важно да ја запаметиме годината кога тој ја издал оваа своја книга, 1926. In this book he is saying, во оваа книга Даниелс го вели следното. Колку тажно, колку навистина жално е што оваа вест за Христовата праведност во моментите на незиното појавување најде на противење од страна на искрени и добронамерни луѓе кои работат во Божјето дело. Веста не беше никогаш примена, ниту објавувана, ниту пак и беше даден слободен тек, како што и треба да биде со цел да и испорача на црквата непроценливи благослови што таа ги содржи во себе. The question is, прашањето гласи, when did the church receive the righteousness by faith message? Кога црквата ја примила пораката за оправдување со вера? Because the official position of the church is the church has received this message after 13 years in 1901.
Бидејќи официјалниот став на Адвентишката црква е дека црквата ја примила оваа порака 13 години по Минеаполис во 1901. It was written a book entitled 13 Years of Crisis. Била напишена и книга на таа тема, насловена како 13 години криза. And has another name, Through Crisis to Victory. Истата била објавена под поинаков наслов подоцна, од криза до победа. And the author is trying to show us that the righteousness by faith preached at Minneapolis in 1888 и авторот на таа книга сака да не убеди дека пораката за оправдание со вера проповедана во Минеаполис 1888 was received fully and with happiness in 1901. Била целосно прифатена и со голема радост во 1901 година. But A.G. Daniels, the president of the General Conference in 1926, меѓутоа, Артур Даниелс, председателот на Генералната конференција во 1926 година во својата книга тврди said in his book that this message was never received. Дека оваа порака никогаш не била прифатена. Now the question is, И сега се поставува прашањето. starting with 1926, Почнувајќи од 1926 година, when did the Seventh-day Adventist Church receive the righteousness by faith message? кога Црквата на Адвентистите на седмиот ден ја прифатила пораката за оправдување со вера од 1926 година до денес. Can you Во тој период. point and demonstrate the point? Дали може да посочите на некое време, на некоја година, кога Адвентишката црква ја прифатила оваа порака помеѓу 1926 и денес? To show that we have received this message, we preach it, Дали може да покажете дека сме ја примиле оваа порака, дека ја проповедаме оваа порака? and if we receive it, our mission outreach, it is influenced, determined by the message, И дека ако сме ја примиле, таа повлијала и на нашето мисионство, and also the administrative business of the church, working policy of the church is determined by this righteousness by faith message. и да покажете дека и организацијските начала на Адвентишката црква се исто така уредени под влијание на оваа порака. Can you define a moment in time when we started to do everything in regard to the church after this message? Дали може да посочите на некое време кога ние сме го започнале сето ова дело во врска со црквата и оваа порака? When we started to publish the books which contains the truths preached there. Дали црквата започнала да печати книги кои што ги содржат овие вистини, вистините на оваа порака за оправдување со вера? Unfortunately, we don't have that time. За жал, такво време никогаш не постоело. Значи, црквата од 26 година до денес никогаш не ја прифатила оваа порака. There is no time for this in the past. Значи, во овој период, од 26 година до денес, не постоело такво време, кога црквата ја прифатила оваа порака. But is the privilege of the church, Но предимство на црквата е, meaning that is our privilege to ask for the outpouring of the Holy Spirit now. предимство на црквата е, тоа се зборува дел на Вајд, да бараме Господ да го излее Светиот Дух сега. Some of the old men and faithful ones who are living in that time Некои од постарите верници, кои што биле верни и живееле во тоа време, have not forgotten what's happened then, не заборавиле што се случувало тогаш.
As for example, G.B. Stark, who in 1930 is writing an article in review and he's saying, Например, истиот овој автор G.B. Стар во 1930 година напишал еден друг напис во списанието Review и вели: На состанокот беше изјавено од страна на Божјата слугинка дека представувањето на Христовата праведност, како што тогаш ни беше откриена, и нејзиното прифакање го означија почетокот на гласниот вик на веста на третиот ангел и соединувањето на третиот ангел со оној друг ангел кој се спомнува во Откровение 18.1, чија слава треба да ја исполни сета земја. Оно што беше устно пренесено на состанокот, кратко подоцна беше презентирано во печатена форма. I think until now we have read enough quotes to show to us Сметам дека досега прочитавме доволно цитати кои што ни покажуваат that our forefathers have not acted in harmony with the word of God and his plans. дека нашите татковци, односно тогашните адвентисти, не действува во согласност со Божјата волја и неговите планови во тоа време. And thus there was a resistance Дека постоеше отпор against God's will. против Божјата волја во тоа време. Now what we must understand from this history Оно што ние пак треба да го разбереме од оваа историја is that when God will again send the latter rain and the loud cry, е тоа што кога Господ одново ќе го испрати позниот дожд, а со тоа и гласниот вик, we will need to face the same events. ние ќе треба да се соочиме со истите настани. So when God again will send the latter rain, there will be among us a spirit of opposition. Значи, кога Господ повторно ќе го испрати позниот дожд, помеѓу нас повторно ќе се јави духовна опозиција. And it's very important to know at least some things for the moment in regard to this attitude. И многу е важно, барем за момент, да можеме да го разбереме сето ова во врска со таквиот став. Let's read something what Ellen White was saying to Uriah Smith in 1896. Да прочитаме нешто што Елена Вајт му го пишувала на Урија Смит во 1896 година. Неволноста да се напуштат неоснованите мислења и да се прифати оваа вистина во врска со Галатјаните 3.19 ја поставија основата за едно големо спротивставување кое се манифестираше во Минеаполис против Божјата вест, која беше дадена преку браќата Вагонер и Джонс. Побудувајќи една ваква спротивставеност, Сатаната успеа во намерата во голема мера да ја сокрие од нашиот народ посебната сила на Светиот Дух, која Бог сакаше да им ја даде. Непријателот ги спречи да се стекнат со ефикасноста која можеше да биде нивна во носењето на вестината до светот, како што апостолите тоа го направија после денот на Педесетница. Светлината што треба да ја осветли целата земја со својата слава беше одбиена и со делувањето на нашите собствени браќа во голема мера беше држана на страна од светот. Now, we must understand that the problem was an unwillingness to yield. Значи, треба да разбереме дека проблемот се состоеше во неволноста, неволноста да се напуштат неоснованите мислења. And to accept the truth. И да се прифати вистината. Значи, не постоеше волја да се прифати вистината. So some ideas from our mind that we consider to be right, значи, некои наши идеи, некои наши мисли за кои што сме убедени дека се исправни, when these ideas stand face to face with the truth, кога овие наши идеи ќе се соочат со вистината, we prefer to believe what we are thinking for so many years, тогаш ние сме склони да предпочитаме да го задржиме оно што сме го верувале и мислеле со години наназад,
and we won't receive the truth. И на тој начин нема да ја прифатиме вистината. So this unwillingness lay at the foundation of a large share of the opposition manifested at Minneapolis. Значи, оваа неволност се наоѓаше во темелите на оно што се манифестираше како духовна опозиција или противење во Минеаполис. Now, what do you think? How many people from the church were present at Minneapolis? Што мислите, колку луѓе од самата црква биле присутни во Минеаполис? In a session of the General Conference. На заседанието на Генерална конференција. 80%, 90%, 50%. 80%, 90%, 50%. At Minneapolis, Во Минеаполис there were some more than 90. I don't remember exactly the number, but more than 90. No, 90 people. 90 people. 90 people. The church was small. Значи, на самата Генерална конференција во Минеаполис имало само 90 души. Why I'm telling you the number? Зошто ви го кажувам овој број? Pay attention to the first red line. Обратете внимание на првата црвена реченица. Because of our unwillingness about we have spoken, there was opposition manifested at Minneapolis, and Satan succeeded in shutting away from our people in a great measure the special power of the Holy Spirit that God longed to impart to them. Значи, откако се манифестираше вакво големо спротивставување во Минеаполис, побудувајќи една ваква спротивставеност, сатаната успе во намерата, во голема мера, да ја сокрие од нашиот народ посебната сила на Светиот Дух, која Бог сакаше да им ја даде. So, by exciting that opposition manifested at Minneapolis with, let's say, 90 people, значи, побудувајќи ова опозиција, ова спротивставеност во Минеаполис, каде што имало само 90 души, Satan succeeded to stop the outpouring of the Holy Spirit for all the church. Сатаната успел да го спречи излевањето на Светиот Дух врз целата црква. You must understand that very few people can do much wrong for the church. Значи, од овдека може да треба да разбереме дека мал број луѓе, доволно е мал број луѓе за да направат голема штета за целата црква. And I want you to remember Achan from the time of Joshua. Би сакал да се подсетиме и на Ахан од времето на Исус Навин. There was one sin Имаше само еден греф, not present directly in the Ten Commandments, не таков кој што директно, значи, е посочен во 10 заповеди. one man, Еден one човек, sin, еден греф, and the curse of God was upon all the church. и Божјата клетва заради тој еден човек и заради тој негов еден греф била фрлена врз целиот народ, односно врз целата тогашна црква. If God has not changed himself since then till now, Ако Бог не се променил од тогаш до денес, it is clear that for him the situation is the same. станува сосема јасно дека што се однесува до него ситуацијата е иста. My sin can be a problem for you. Мојот греф може да биде проблем за вас. Your sin can be a problem for the church. Вашиот греф може да биде проблем за целата црква. That's why it's very important to take seriously this problem of religion. Затоа е многу важно, сериозно, да го сватиме овој проблем во верата. Religion is not something like I want to be fed with sentiments. Религијата не е нешто, поточно верата, од типот јас сакам да бидам
исполнет со разни чувства или расположенија или We need sermons and we need programs to satisfy our feelings. да имаме потреба од проповеди или од разни програми кои што треба да ги задоволат нашите чувства. The religion has something to do with character perfection. Напротив, верата е нешто што има врска со усовршувањето, со совршенството на карактерот. The real religion is in regard to recreation, the process of God to recreate in us. Значи, вистинската вера се состои во делото или процесот што Господ го врши за да го обнови во нас неговиот лик. If you are looking to the second part in red, ако го погледнеме сега вториот дел во црвено од овој цитат, you can see that the Seventh-day Adventist Church in the past has lost the opportunity to have the power of the Holy Spirit as was manifested at the Pentecost. Ке треба да заклучиме дека Адвентишката црква ја загубила таа прилика да го доживее истото она што апостолите го направија после денот на Педесетница. And because this opportunity was lost, was not received, И бидејќи оваа можност тогаш беше загубена или не беше искористена, the light that is to lighten the whole world with His glory, its glory, токму затоа светлината што требаше да ја осветли целата земја со својата слава, was resisted, беше одбиена and by action of our own brethren has been in great degree kept away from the world. и со делувањето на нашите собствени браќа во голема мера беше држана на страна од светот. According with these words, Во согласно со овие зборови, the First World War, the Second World War, must not have been happened. ниту првата, ниту втората светска војна немаше да се случат, ако беше според Божиот план. My question is, Моето прашање е, do we have any responsibility now with what happens in the world in this moment? дали ние имаме некаква одговорност денес за сето оно што се случува во светот? If we are reluctant in receiving the message of righteousness of Christ, Ако сме колебливи во примањето и прифаќањето на пораката за Христовата праведност, but we must see that God is full of mercy. He has pity for us. треба да што гледаме дека Господ е полн со милост и дека не сожалува. And I want you to see some quotes from Ellen White. Би сакал да погледнеме и некои цитати од Елена Вајт. First, the negative one, and after that, you see the mercy of God. Прво ќе прочитаме еден критички или негативен цитат, а потоа еден друг во кој што се открива Божјата благодат. In the first one that Yanni will read, Во првиот цитат, што Јани ќе го прочита, you will see that the church, some from the church, when they saw the experience of the latter rain and the conversion of the soul and their heart full of repentance of sin, they began to say that this is fanaticism. ќе видите дека некои што го видоа или почнаа да го гледаат ова дело, како некои се кајат за своите гревови, како некои, значи, кога ја прифаќаат оваа порака, доживуваат некои промени во својот живот, некои други што тоа го гледале, рекле дека тоа представува фанатизам. Okay, you can read it. Ајде да го прочитаме. Сега, баш сега е нашиот ден на милост и спасение. Господ Бог, кој пребива
во светото место ја гледа секоја душа која покажува презир кон манифестацијата на неговиот свети дух. Господ се има откриено повторно и повторно на највпечатлив начин во Батл Крик. Тој им има дадено во голема мера од својот свети дух на верниците таму. Понекогаш доаѓаше неочекувано и се случуваше длабоко да бидат допрани срцата и умовите. Се напуштаа себичните цели и се случуваше осведочување од Бога за многу нешта кои тој ги забранува да се поседуваат. Овој благослов опфати голема бројка, но зошто не продолжуваше ова сладко и свето дело во срцата и умовите? Некои беа вознемирени заради ова излевање на духот и се покажаа нивните природни склоности. Тие рекоа, ова е само возбуда, ова не е од Духот Свети, ова не се порои од небото, ова не е позниот дожд. Имаше срца исполнети со неверие, кои не се напојува од Духот, туку имаа горчина во нивните души. My dear friends, this will happen again. Драги пријатели, ова ќе се случи повторно. When the Holy Spirit will be again poured upon the church, Кога Светиот Дух одново ќе биде излеан врз црквата, again, some of us will say this is not the experience of the latter rain. повторно некои од нас ќе станат и ќе речат дека ова не е искуството на позниот дожд. What makes you think that you will understand the working of the Holy Spirit? Што е тоа што ќе ве оспособи да го разберете делото на Светиот Дух, да го препознаете? What reason do we have to believe that when the Holy Spirit will be poured again upon the church, we will stay under His guidance? Значи, каква причина има да веруваме дека кога Светиот Дух ќе биде повторно излеан врз црквата, дека ние лично ќе бидеме заштитени и под негово, закриljeni под негово водство? At least for the moment, барем за момент, we can say like this. можеме да кажеме нешто вакво, например. If we will begin to study the Word of God, Ако започнеме да го проучуваме Божјето Слово, taking seriously the Bible in study, сериозно, значи, проучувајќи ја Библијата, if we are looking in our past history to see how God had led us, ако гледаме наназад низ историјата како Господ не водел, we can understand where can we be mistaken. можеле или би можеле да разбереме каде се сме погрешиле. Because if we know where it is possible for us to make mistakes, бидејќи ако согледаме каде во минатото сме погрешиле или било можно да погрешиме, it's possible to be able to correct that mistakes. тогаш ќе биде возможно да знаеме како да ги коригираме тие грешки. What is written in the next quote, Оно што е запишано во следниот цитат, please never forget. ве молам немојте никогаш да го заборавите. Во времето на гласниот вик на третиот ангел, оние кои во било каква мерка биле заслепени од непријателот, кои не се рехабилитирале целосно од стапиците на сатаната, ќе се најдат во опасност, бидејќи за нив ќе биде тешко да ја распознаат светлината од небото и ќе бидат склони кон прифаќање на лагата. Нивното искуство ќе ги обои нивните мисли, нивните одлуки, нивните тврдења и совети. Доказите дадени од Бога за оние кои ги заслепиле очите избирајќи ја темнината наместо светлината, нема да представуваат никакви докази. Откако ќе ја отврлат светлината, тие ќе продуцираат теории кои ќе ги нарекуваат светлина, што Бог ги нарекува искри што самите си ги подпалиле, според кои ќе си ги управуваат чекорите. So, what Ellen White is saying here is a prophecy. Она што Елена Вајт го вели тука е едно пророштво. At the time of the loud cry, for us is future,
Значи, во времето на гласниот вик, кој што за нас е иднина, some of us will be in peril некој од нас ќе бидеме во голема опасност. because it will be difficult for us to discern the light. Затоа што за нас ќе биде тешко да ја распознаеме светлината. If we keep the Sabbath, will not help us to discern the light. If you are coming here in this church, will not help us to discern the light. Will not what? Will not help us. Значи, само со држање на саботата или со доаѓање во црква, тоа нема да ни помогне да ја распознаеме светлината. Those who rejected the light after 1888 were keeping the Sabbath. Сите оние кои што ја отфрлиле светлината од 1888 година, Were going to the church and тие продолжија да си ја држат саботата, продолжија да си одат во црква. many of them were preaching in the church. Множина продолжија, значи, и понатаму да проповедаат во црква. Many of the others were obeyed to the preachers. И множина други ги слушале нив, тие говорници, But they did not discern the light. но не ја распознавале светлината. What Ellen White is saying is troubling. Оно што Елена Вајт го вели е навистина проблематично. They call the light darkness and the darkness light. Ја нарекле светлината, ја нарекле темнина, а темнината ја нарекле светлина. And they will walk in their sparks. И тие ќе чекорат во нивните искри, оно што самите си го нарекуваат светлина. Imagine a place where is darkness. Замислите некое место кое што е во целосна темнина. Imagine that somebody is bringing you light, a flood of light. И дека некој среде тој мрак ви носи цел порој светлина. And to say, no, thank you, your light is darkness. И вие да му речете, не, ве благодарам, немојте, вашата светлина е темнина. Shut it off. Исклучете ја. And now, brothers and sisters, let's spark. А сега, браќа и сестри, да почнеме и ние да искриме. That's what happened in 1888 and after. Тоа е оно што се случило во 1888 година и подоцна. That will happen again in the near future. И тоа повторно ќе се случува и во скора иднина. But my dear brothers and sisters, must not happen with us. Но, драги браќа и сестри, тоа не смее да се случи со нас. We should receive the light. Ние треба да ја прифатиме светлината. We must receive the Holy Spirit. Треба да го прифатиме Светиот Дух. But starting from now, we are giving signs if we are prepared to do it or not. Но почнувајќи од сега, ние покажуваме знаци дали се подготвуваме за тоа или не. In this passage that is coming now, quote, that is coming now, you can see that God is full of mercy. Во цитатов кој што следи, ќе забележите дека Господ е полн со милост. Ellen White said earlier that the outpouring of the Holy Spirit was not received and in a great measure kept away from the world. Значи, Елена Вајт претходно имаше изјавено дека светлината не беше прифатена и во голема мерка беше држана на страна од светот. But what she is saying here shows to us that Но она што таа го вели тука ни покажува дека in 1897 God was still willing to give to the church His Spirit. Дека во 1897 година Господ се уште сакал на својата црква да и го даде неговиот дух. Барајте од Господа дожд во времето на позниот дожд. Не се задоволувајте со тоа што дожд ќе падне во вообичаениот период. Барајте го. Најискрено молете се да сега, во времето на позниот дожд, паднат порои на благодат врз нас.
In 1897, God was willing still to give them the Holy Spirit. Значи во 1897 година Господ се уште посакувал да им го излее Светиот Дух. But they did not receive it. Но тие не го прифатиле. Now, I want to read another quote Би сакал да прочитам еден друг цитат about the delay of Jesus Christ in regard to the message. Pay attention, especially with red. во врска со одложувањето на Исуса Христа, веројатно мисли на неговото доаѓање, во врска со оваа порака, особено да обрне внимание на последната реченица во црвено. Дојдеме времето кога сето она што може да биде изрешетено, ќе биде изрешетено. Ние сме во времето на решетањето. Бидете сигурни дека само оние кои ја живеат Христовата молитва за единство помеѓу неговите ученици и кои ја спроведуваат во практичниот живот, ќе ја издржат пробата. Сите оние кои сакаат да се квалификуваат за да работат во Божјето дело се цел на сатанските напади, но единството и љубовта за кои Исус се молеше, се несовладлива препрека за непријателот. Следува цитат од Авакум 2.3. Видението е сепак за определено време, брза кон исполнување и нема да излаже кога веста ќе биде однесена до секоја нација, јазик и народ. So, the coming of Jesus will not tarry after the message is given. Значи, Христовото доаѓање нема да доцни по изнесувањето на порака, по давањето на пораката. Do you remember that we have studied this in September and also this week? Дали се сеќавате кога ова го проучувавме и во септември и во текот на седмицава? When the gospel of the kingdom shall be preached to all nations, then the end shall come. Кога евангелието, ова евангелие за царството, ќе биде проповедано до секој народ, тогаш ќе дојде крајот. Ellen White is saying it will not tarry. И Елена Вајд вели, како цитирајќи го Авакум, дека нема да доцни. Past the time that the message is born to all nations, tongue and people. Откако пораката ќе биде однесена до секој народ, колено, јазик. She's repeating this thing again in the next quote. Ги повторила овие исти нешта и во нејзиниот следен цитат. Третата ангелска вест треба да биде објавена од Божиот народ. Таа треба да прерасне во гласен вик. Господ има свое одредено време кога ќе ја заврши работата. Но кога е тоа? Кога вестината која ќе се објавува во ова последно време ќе биде однесена како сведок до сите нации, тогаш ќе дојде крајот. Ако моќта на сатаната се појави во самиот Божи храм и ги злоупотребува нештата како што тој сака, времето на подготовка ќе се одолжи. This creates a responsibility for us. Сето ова создава една одговорност за нас. Because we understand that when the truth shall be proclaimed to all nations, Бидејќи разбираме дека кога вистината ќе биде објавена до сите нации, the end shall come. тогаш ќе дојде крајот. And it is our responsibility to preach this to all nations. И представува наша одговорност да го проповедаме ова до сите народи. I want to say something to you. Би сакал да ви кажам нешто. I think there was something somewhere near 2009-2010. Ова нешто се случуваше некаде 2009 или 2010 година. When I, with the Sabbath School personal ministry director from the conference where I am, Кога јас заедно со директорот на одделението за саботна школа од мојата област во Романија, have made some missionary plans. правевме заедно некои мисионски планови. One of them was to bring the gospel in Serbia.
Еден од тие мисионски планови беше да го проповедаме ова Евангелие во Србија. In 4 years, in working with him, nothing happened. Работејќи заедно со него, за следните 4 години, ништо не се случило на ова поле. For another 2 years or 3, there were some signs that can be opened, but the gates can be opened for us to go, but nothing clear. И во следните 2 до 3 години се појавува некои знаци дека постои можност да ни бидат отворени вратите и да појдеме на тоа дело, но исто така ништо не се случи. But this year, a way was opened. Но оваа година се отвори патот. And when the way was opened for Serbia, И кога се отвори патот за Србија, in the same time was open also for you. во исто време се отвори и за вас. What shall stop us to go more on the south? Што би не спречило сега да продолжиме се понатаму на југ, се пона југ? What shall stop us to go to the west or east or west? Грците ќе го спречат. Што би не спречило да се обрнеме со оваа порака и на исток и на запад? Во Албанија. Where you are? Албанија е запад. So, the word Adventist, Зборот адвентист is not meaning or is not representing a passive action. Passive action. Passive state. Зборот адвентист не представува некоја пасивна состојба, че во смисол чекање и дремиме сега. To be an Adventist Да се биде адвентист is not meaning to stay. не значи да се чека, да се стои во место. The meaning of this word implies an action. Туку значењето на овој збор адвентист подразбира активност. To proclaim the present truth to all nation, tongue and people. Таа активност значи да се објави сегашната вистина до секое колено, народ и јазик. And it is our responsibility to do this. И представува наша одговорност да го направиме тоа. Okay? Again, Во ред? we are trying to close. We read again one passage code that I think we have read it till now. Let me see. Okay. Се обидуваме да завршиме. Ќе прочитаме уште еден цитат за кој што мислам дека сме го прочитале досега. Третата ангелска вест нема да биде разбрана. Светлината што ќе осветли земјата со својата слава ќе биде нарекувана лажна светлина од оние кои ќе одбијат да одат во низината на предната слава. Работата која може да биде завршена ќе остане незавршена од оние што ќе ја отфрлат вистината заради нивното неверие. Ве замолуваме вас, кои се спротивувате на светлината на вистината, да стоите настрана од патот на Божиот народ. My dear brothers, this must not happen with us. Драги браќа и сестри, ова не смее да се случи со нас. Ellen White said that she saw Елен Вајт изјавила дека и било покажано или дека видела that the third angel message дека пораката на третиот ангел или третата ангелска вест would close with power and strength far exceeding the midnight cry. Видов дека третата вест ќе заврши со сила и мок, која далеку ќе го надмине полнокниот вик. The midnight cry was Полнокниот вик in 1844. беше она што го проповеда адвентистите во Америка 1844 година. But when the third angel message will be preached all over the world, Но кога пораката на третиот ангел ќе биде објавувана по целиот свет, the power and strength that will
be with this angel and this preaching will be far exceeding that midnight cry. Значи, силата која што ќе следи оваа порака, ова проповедање, далеку ќе го надминува она сила што се манифестирала при проповедањето на полнокниот вик. In the next quote, you can see that God will not close the probation time. Во следниот цитат ќе видите дека Бог нема да го заврши времето на милоста Till this message will be clearly proclaimed. се додека оваа порака не биде јасно испроповедана. No one should think, oh, perfect. Никој од нас не сме да помисли одлично, супер. If we don't preach this, Jesus will come. Ако не го проповедаме ова, Исус никогаш нема да дојде. Do you know why? Знаете ли зошто? Because you don't have any assurance Затоа што вие немате никаква сигурност that all will do the same. дека сите ќе го направат истото. Because if it is necessary to end the word with one worker, God will use one worker to do this work. Бидејќи ако делото може да се заврши или ако е неопходно да се заврши со само еден работник, тогаш Господ ќе употреби само еден за да го заврши своето дело. And if I stay in silence and peace doing nothing for this work, А ако јас пак си седам во мир и тишина, не правејќи ништо за ова дело, God will raise people who will do a double or triple job Господ ќе подигне други луѓе кои што ќе завршат и двојна и тројно поголема работа од еден, in order to put an end to this world of sin. за да стави крај на овој грешен свет. And we will think that they had some problems. А ние, кои што би стоеле од страна, ќе мислиме дека кај тие што работат постојат проблеми. While the problem is at us, Значи, ќе гледаме во нив и во нивната работа проблеми, додека проблемите, или големиот проблем, ќе се наоѓа во самите нас, because we don't understand our responsibility затоа што не ја разбираме нашата одговорност, as Seventh-day Adventists. како адвентисти на седмиот ден. Please read in what is in red. Да го почитаме само црвениот дел од цитатот. Веста за Христовата праведност ќе одекнува од едниот крај на земјата до другиот, за да го подготви патот на Господа. Тоа е Божјата слава и таа ќе го заврши делото на третиот ангел. Now, I want you to pay attention with what follows after the red area. Би сакал малку да обрнете внимание на тоа што следи по црвениот дел. We people give honor one to another. Ние луѓето си даваме почести еден на друг. And there are some professions, some jobs that we honor very much. Постојат дури некои професии, значи некои занимања кои што многу ги цениме. We are honoring a doctor, Пример, цениме доктори, a professor, професори, a soldier, and so on. војници, можеби и така натаму. But please, pay attention to what is written there. Но ве молам обрнете внимание што е запишано тука. There is no work in our world Во нашиот свет нема толку големо, so great, толку силно и толку славно дело, no work that God can honor so much нема дело кое Бог толку го цени, as this gospel work. како што е делото на Евангелието. Now, when you want to have honor from somebody, do you want that somebody who honors you be a man or God?
Ако сакате да примите чест од некого, или почит од некој друг, од кого сакате да го примите? Од човек или од Бога? For sure, Сигурни? you must know that I won't forget this. Треба да знаете дека ја ова нема да го заборавам. And when I come next time here, if it will be a next time, И кога ќе дојдам следен пат, следната година, I personally will ask you what you have done in regard with this. тогаш лично ќе ме прашам што сте направиле до тогаш во врска со ова. Yeah? Да? Everybody agrees? Се согласувате сите? So next time, Значи, when I'm следниот пат- coming, I will ask you what you have done with this message. Ќе ме прашам што сте направиле до тогаш со оваа порака For its spreading, за незиното ширење, but most important, for your life. а поважно од се за вашиот живот. And to be more challenging for you, let's continue to read what she is saying following what we have read till now. И за да представува ова малку поголем предизвик до вас, да продолжиме да читаме што следи потоа во незините зборови, по она што го читавме до сега. The word of truth is written, is the gospel. Добро. Веста која се изложува во денешно време, ја представува веста на милост за паднатиот свет. Оние кои имаат предност да ја слушнат таа вест, но при тоа упорно се спротивставуваат на покорувањето на незините оповини, ја отфрлаат својата последна надеж за спасение. Уште едно време на милост нема да постои. In 1868, August, Во август 1868 година, Ellen White had a dream, Елена Вајт имала еден сон, and she saw the Advent people walking. во кој што сон го видела адвентниот народ како се движи. There was a large path on the way in the beginning, По една на почеток широка, голема патека, and they were traveling with their horses, their cars, and their luggages. и адвентниот народ се движел по таа патека заедно со своите коњи, кочи, со сиот свој багаж. But as they were going, the path was narrow. Да. Значи, much како more. се движеле понатаму, патот се повеќе се стеснувал, And it was necessary for them to let the cars and some of the luggages and continue the way with only the horses. и толку се стеснувал, што било неопходно да ги остават на страна своите коли и дел од својот багаж, поголемиот дел, и да продолжат само на коњи. But the way was still narrowing. Но патот уште повеќе се стеснувал понатаму, And it was necessary for them to let the horses and luggages and go by feet. и станало неопходно да се отарасат и од коњот и од сиот преостанат багаж и да продолжат пешки сами, без ништо на себе. And there was an end of this way. И на крајот стигнаа до место каде што завршуваше таа патека, Where they could not step any further. каде што и самите не би можеле да се придвижат повеќе со своите нозе, со своите стапки. She saw a gap, Видела еден понор, and after the gap, land. и по понорот на другата страна се наоѓала земја. And after that, she saw some ropes coming down from heaven. Потоа догледала како од небото се спуштале јажиња на врз тој понор, And these ropes helped them to pass from this narrow way
to the land. И само со помош на јажињата можеле од тесната врвица да се префрлат на земјата од другата страна. This dream impressed Ellen White so much. Овој сон оставил толку силен впечаток врз Елена Вајт. You can read it in the first volume of Testimonies, starting at page 594. Овој сон може да го читате во првата книга Сведоштвото од црквата, почнувајќи од 594 страница. Second. Во втората книга, поточно од Сведоштвото од црквата. Because this dream was so important that God gave to her to tell it to us. Бидејќи овој сон бил толку важен што Господ и го дал на Елена Вајт за да таа ни го објави нам. Because as we are stepping in the future, Затоа што како што ние напредуваме кон иднината, as this dream is saying, we must let in our back much of our luggage, cars. според толкувањето на овој сон, значи како се движиме понатаму и понатаму кон иднината, ние треба да се ослободуваме од многу од нашите бремиња, од нашиот багаж, да ги оставаме позади себе. And we will arrive at home only by faith. И конечно ќе стигнеме дома само со нашата вера, со ништо друго наше. That's why it's very important to learn how to cultivate faith. Затоа е мощно важно да научиме како треба да негуваме вера. May God help us to understand from our past history and from the Bible Дека Господ ни помогне да можеме да го разбереме сето ова и од нашата мината историја и од Библијата. the lessons that must teach us how to walk faithfully. Лекциите кои што треба да не поучат како да чекориме верно. It is not now the time for ourselves to be put on a statue. Значи сега не е време кога треба нашето јас да го овековечиме во една статуа. It is time for us to humble ourselves. Туку е време кога треба да се понизиме. Because when we are humble, Jesus can be all in all of us. Бидејќи само тогаш кога сме понизни, само тогаш Христос ќе биде се и во се во нас. And God cannot, unfortunately or fortunately, accept those who are not fully showing Christ's character. А Бог, за жал или не, нема да може да ги прифати оние кои што целосно него манифестираат целосно Христовиот карактер. I said unfortunately and fortunately. Реков или за жал, или можеби за среќа нема да ги прифати сите ни. Do you understand why I said so? Дали разбирате зошто го кажав тоа? Зошто се изрази вака? I said unfortunately because those who are not reflecting perfectly Christ's character will not enter there. Реков за жал, бидејќи оние кои што него одразуваат целосно Христовиот карактер, тие нема да влезат во неговото царство. And for them is unfortunately. За нив тоа ќе биде за жал. But for all the universe, Но за целата вселена, it is fortunately. за сите нив ќе биде за среќа што таквите нема да влезат. Because if only one person enters there with Satan's character, Бидејќи ако само една личност биде пропуштена да влезе во Божјото царство со сатански карактер, not full, only one thing from Satan, и не мора да биде целосно сатанизирана, барем нешто да има сатанско во себе, he will start another war against righteousness and law. тогаш тој или таа личност и сатаната преку неа ќе започне нова војна на небото.
That's why God cannot take into heaven Затоа Бог нема да земе на небо those who are not agree оние кои што не се согласни to be fully sanctified by Him. да бидат целосно посветени од Него. May God help us to understand this important thing. Нека Господ ни помогне да ја разбереме важноста на ова нешто. May God help you and have a beautiful night. Нека Господ ви помогне и нека ве благослови со пријатна ноќ.